Утрински стихови од Библијата. 27 јули. Наутро ја испраќам мојата молитва кон Тебе. Наутро го слушаш мојот глас, о Господи. Наутро ја испраќам мојата молитва кон Тебе и чекам. Псалм 5:3. Кога стануваш наутро, дали ја чувствуваш својата беспомошност и својата потреба за сила од Бога? И дали понизно, од сѐ срце, му ги кажуваш своите потреби на твојот небесен Татко? Ако е така, ангелите ги забележуваат твоите молитви. И ако тие молитви не произлегле од лицемерни усни, тогаш, кога ќе бидеш во опасност несвесно да направиш зло и да извршиш влијание што ќе ги наведе другите да згрешат, твојот ангел чувар ќе биде покрај тебе, насочувајќи те во подобар правец, избирајќи ги зборовите за тебе и влијаејќи на твоите постапки. Ако не чувствуваш никаква опасност и ако не искажуваш никаква молитва за помош и сила за да се спротивставиш на искушенијата, засигурно ќе залуташ. Твоето занемарување на должноста ќе биде забележано во Божјата книга на небото и ќе бидеш затекнат неподготвен во денот на проверка. Наутро и навечер придобивај победа за себе и за своето семејство. Не дозволувај твојата секојдневна работа да те спречи во ова. Одвој време за молитва. И додека се молиш, верувај дека Бог те слуша. Нека верата се измеша со твоите молитви. Можеби нема секогаш да го почувствуваш непосредниот одговор, но токму тогаш верата е на испит. Ти си ставен на проба, за да се види дали ќе имаш доверба во Бога, дали имаш жива и непоколеблива вера. Оние кои на тој начин се поврзуваат себеси со Бога, тој ги признава за свои синови и ќерки. Тие постојано се стремат сѐ повисоко и повисоко, стекнувајќи појасни погледи за Бога и за вечноста, сѐ додека Господ не ги направи канали за светлина и мудрост за светот.